По долги години успешна кариера, Тома Фила, еден од најпознатите адвокати во Белград, реши да се повлече и дел од неговата возбудлива кариера да ја преточи во автобиографско дело Завршен збор. Влав од Македонија со потекло од Битола, Тома Фила, адвокат на историски личности како што се Јованка Брос, Слободан Милошевиќ, Аркан, Земунскиот клан, Хашките случаи Никола Шиновиќ, Раде Марковиќ и Борка Вучиќ, Жарко Лушевиќ и други бројни познати и непознати невини и виновни личности бил сведок на настани од историско значење. Прифаќајќи го веднаш снимањето, тој ексклузивно за македонската телевизија даде и нови податоци кои ги нема во книгата. На тоа, како што вели, бил обврзан со професионални лимити. Еден лимит е професионална тајна. Она што клиентот ти го кажува во 4 ок, такозвани поверливи разговор, или не знам како да го викам, тоа е прва граница. Друга граница е она што во книгата се наоѓа. Тоа се мои разговори со големи политичари, со генерали, со важни фактори, со врхунски гангстери на крај крајот. Не е коректно да го откријам тоа што правевме муабет и каде што се заколнав да никогаш, дури сум жив, немам да го спомнам. Во случај со Јованка Брос, сопругата на Тито, Тома Фила како нејзин адвокат и куќен пријател вели дека може да каже се што ја интересира јавноста. Проблемот со Јованка беше затоа што таа беше едина неконтролисана особа која имаше приступ кон Тито, остарели Тито. Значи, сите други кои сака и имаја приступ кај него, до него да нешто кажат и да нешто саопштат, одеа претходно на брифинг кај Доланц, Љубичиќ, Рато Дугоњиќ и другите таму беа појке, 4-5, како ги викаше Јованка, банда. И тие те брифоваја да зборуваш само убаво на Тито. Никакви ружни работи, само лепо. Све е пролете, све е цвета, све е дивно, народот ужива, и ко руските филмови, значи, Пластери Костија и сите и све така. Меѓутоа, Јованка имаше приступ кај него другаче да зборува. Како е. И тие сматраја да треба да биде елиминисан. Го притискаја Тито, на крају го убедија дека таа е неконтролисана, да шкоди на ЦК, да шкоди на све и да треба да е трни од него. Интересно е да и му даваја дури до велат и дури во Лјубљана да потпиши развод. Наводно има некои докази да му подметне, сака да подмета, да подпишува нешто па да подпиши и тоа. Меѓутоа тој до последен момент имаше свест и не сакаше да подпишува ништо, а да не прочита. Значи, тој одби да се разведе. И онда проблем настана во тоа, што таа имаше наследни права и тогаш почна да ја плюка. Плюкање по Јованка беше врло широко. Од првата приказма беше дека се дружи со Индира Ганди, со Сиримаво Бандаранајке, со кралицата и Грчка и да има идеја да после Тито таа изврши војни удар и да биде председател као што стана Индира Ганди и Сиримаво Бандаранајке. Оној што ја познава Јованка знае дека тоа е апсолутно немогуче. Таа не беше таа жена, нити таа имаше некој ослонац, ни во војска, ни во полиција, поготово тајна, за да изврши нешто така, нити е таа жена која би могла тоа таква работа да направи и да влада. Зашто и која така? Па, тоа сака да ја представат меѓу комунистите дека е улез еден некој државни удар сака да изврши и така. Од друга страна, да е никаков човек, да погушаваше Тито да го убие, се јавуваја разноразни проблематични типови, да му фрлаше лекарства, да не му дава лекови да пие, него сакаше да го мучи, да го убие, да беше љубоморна на некои две медицински сестри, кои стварно беа со него млади заедно, врло
bumasira i drugi работи tamo. U knjigата велите дека она незиното отстранување од Тито самата има кажено дека тоа е почетокот на распад на Југославија. И е така. Zato što тогаш почнаа да се јавуваат велможи, као цара Душана царство, знаеш, кога умре цар Душан, готово, се растури. Исто беше и овде. Немаше таа клучна личност која можеш да ги држи под контрола. И тогаш се појави и ова на Лазо Кулишевски чувена реченица слаба Србија, јака Југославија, дај да ослабиме Србија и полако то трне. Иначе неа е трне, да не знае ништо. Јас се сеќавам кога ми кажеше да кога отиде со чамаc да го сачека еден од ЦК, беше од Босна и Херцеговина, министар полиције савезни тогаш, и праша шта се ради, о чему се ту ради, а тој одговори курво личка, едном тебе да склоним одам. И тогаш свати. Македонци се супер поврзани во Ласка. Да не беа македонци, и то посебно Битолчани. То затоа што сакам да похвалам својот град роден. Значи, и Милјовски, кој беше савезни правобранител, и посебно Владо Камбовски, министар правде. Таја неке добиеше скапан динар до крај. Ипак со нив почна некои разговори и преговори да се види како е. И второ, тогаш што преку Владо се направи да таја добива пари, дакле не пензија, не плата, ништо, еден војник во коверта и носеше пари во износ на председател на Савезна Скупштина. То остана до крај. До краја животот беше така. Вели дека Ставрев ја избркал. Јас го запознав тој човек. Уопште не сум тој Ставрев. Драгојуб Ставрев. Го запознав во Охрид. Човек остави утисак на еден врло фин и васпитан човек. Тој ме дури ми рече мене како можете да тврдите така нешто. Па не тврдам јас, тврди Јованка. Тој се наљути. Тој брани да зборава. Јас не зборам на памет, ја тоа што ќе ми рече таа, то го вера. Тој рече дека тој ја избрка со пиштол в раце. Дали е така или не е така, појма нема. Али така рече и сестрата нејзина го потврди. Шта е сад истина? Тие кога влегоја натре, ја избркаја нејзе и го зедоја клучот од сефот. Тој сеф на Тито имаше некои посебна документа кои ги чуваше и Јованка. Се што Тито и рече чувај ово, Тито и велеше чувај ово е важно. То беше во тој сеф. Тој сеф го отвори таа комисија која беше овде, со Чича Друговиќ, ми се чини, и така. Све собраја тоа. То писмо Тито и го даваше на Јованка, кога одеше на пат. А кога се враќаја, го земаше назад. Така да Господ знае и дали постоеше то писмо или... А во секој случај никош не најде. Тој сеф, кој беше војна тајна, углавном е тоа влаштиство на Караѓорđević. Како адвокат на Аркан, Аршанин, паравоените единици на Раде Марковиќ, начелник на државната безбедност, Тома Фила конкретно со докази говори за поврзаноста меѓу криминалците, државната безбедност и политичарите за време на 90-тите години во Србија, Босна, но и за случаи поврзани со шверцот на цигари со Македонија. Така да морав да ги бранам Аркан, Аршанин и сите другите што ги гледаш таму. Поврзани беа со политика, па нормално бидејќи вршеа одреđени услуги на државата. И имаја одреđени групи со кои вршеа и ратни дејства. Арканова група, Тигрови, беа под МУП на почеток во Република Српска крајина, а кај Младич беа дел од генералштаб, неговиот генералштаб, имаше една посебна линија Арканов. Значи, те таму беа во састав на војска на Република Српска. Сега, дали можеш да саработуваш со нив? Исто оно што ви го реков за адвокатура важи и за полиција. Полиција е најблиска со криминалци. Има една линија кој ги дали, дали као и нас. Ако се паметни и ако се честити, никогаш нема да ја помине таа линија. Али и тие мора да се дружат со криминалци. Не со енглеска кралица. На томе јасно е. Тие беа поврзани наравно. Ние имавме ситуација, таа група на убици на Доланц. Тие имаја сите посебни дозволи за ношење оружја, кои лично ги потпишал Доланц. Меѓу нив беа и Аркан, и тај Дарко Аршанин, и чувени Тапи Сликар и многи други,
čiji slik imam ja ovdje, dobar prijatelj mi beše. I Arkan mi beše. Arkan sedeš evo ovdje kaj što si ti, koga mu napiše od me program strankata i ime to. Ja se krtim srpska stranka, stranka srpskog jedinstva. Mene mi tek. A jedino što me moreše da penđeretovo zad mene što je, da se zatvori, zavezate, reće možda neko da me ubije. To mi neće u život, ne mi teklo i stalno je otvoreno. Ali ne znam zašto bi mu ubile me. Tako da tije vonivnite akcije beše povrzan. Naprimjer, finansiranje Arkanova grupa dobijaš pari od državna bezbednost. Srpska. To je tačno. Ideš tamo, zemaš pari i što koliko mu treba. I sve to se raspadna, okolnosti te se raspadna, se promenije. Dolančevi ubice be ovo vreme to za život na Tito. I ti je služio da gi likvidirat protivnici na režimu. Koga se završi cela ta priča oko raspadna SFRJ, svi te tije grupi koji beja i na Vuk Drašković, Garda, na Arkana Garde i tako dalje, jednostavno izgubije svaka sve koje je smisla da postoje. I ovo je sve koji se vrati na svoje te rabote. Tije dobrovoljci obično na kriminal što se zanimava i pre to. I tako završio, uglavnom svi te se mrtvi danas. I onaj Beli, i Dugi, i Lajinović, komandant na Vuk Drašković, ta grupa i tako. Drugi način povezivanja više je i situacija na sankciji. Znači, nenormalni vremena davat rešenje. Država mora da živi. I što napravi Srbija i Crna Gora, šverco, cigari, viski i sl. Prvo počne državati. Švercovaše država, prvo policija i vojska. Duri imaše i prikaz mi da švercove i ljuge. Razni ovi koji ode u svega što je imigrantska kriza, tako i ovi nose su kombinja na druga strana i na protovu. I to biš. Rade Marković jedan den dobi izveštaj. Deka počne Marko Milošević da švercova svoji cigari. I da to stalno idat kamioni na jedan prelaz. Preminka i Romačarska. I to i go vikne. To je zanimljivo. I reče, sine, ovo je dobro što si radio do sada dobro, zaradio si pare, ajde sad lepo da te pare što si zaradio okreneš u redovne tokove. Nema problema, kaže Čika Rade, ja ću tako da uradim. I otide. Nego to Rade, otide kaj sloba da mu kaže. Kaže, slušaj, sinu tvoj, da nego kažem sve na srpski, sve jedno. Sino tvoj, imam informacije, nemam pojma, reče, ne verujem. Ja proveram to i ako to go napravi, ne spijete go pravi to i tako. Pomina jedno, Rade se vrati nazad u državna bezbednost, kaj što beše, to ti je izdat Vojno-medicinska akademija gore. Koga se vrati, po jedno 5 minuti, ni Čika Rade, ni ništa, uvlagio Marko, otvara sa noga vrata, reče, šta ti to lupetaš tamo mom tati? Če ti da pogineš, kaže, gledaj bre svoje posle. Se svrti i otide. Ono prpad mu dojde sa učtivo Slovona, posle jedno 20 minuti mu zvoni specijalka telefon na Rade i mu se javio Slobodan Milošević, mu veli, Rade, to je kleveta, ja sam proverio, pitao sam Marka, on kaže nije istina. I tako se završi. Evo koliko mu veruvaš Milošević na deceta, ali državni šverc je državni šverc. Tukaj jednostavno ne se može ništa. Da li preko Makedonije deše to? Kako ne odeš? Cel Malboro odeše preko Makedonije tabak. Ali koga državata švercova što to nekako beše u redu. Nego to je tu stvarno drugi linije. Kriminalna linija na Markova, ne samo na Marko. I na ovoj Joc Amsterdam su ovoj Bokan. Isto to beše jedna grupa i tuka beše Marko povrzan malo ili dole. Bokan kupi svi te kioski za štampu ovde. Bi preferuvaše parite regularni tokove. Ali go ubije. Normalno vo Cane Subotić, ne Jocac. So Cane Subotić. Tako da tuka beja raznorazni liniji. Tako isto i vo Crna Gora. Prvo nose su državni brodovi cigari za Italija, posle počne i porodici raznorazni da zanima. Znaš kako je slatko je. Počne i ubistva po Srbiji. Šef na UDBA i ubijen vo kafana
vo jedan restoran ovde, Dolce Vitesevi. I posle 10 dana ga ubija njegov je zamenik koji biše moj dobar prijatelj. Zašto? Zato što koga ga ubija, to imaše jedna torba, pokraj nego sve €1 milion, marki. I prvi stigne, ja pati torbata, izgleda ne ja deleše su drugite, go opravi nego posle 7 dana. Taka nastane ogroman broj na ubistva, bo presmetki među kriminalcima. I toga je rečena jedna golema priča, jedan Bata Trlaj i nego ga ubija, koji reče zašto su ubistva. Velika, mala bara, mnogo krokodila. Da. I to je više otprilike smisao na ovo. Prestane ratovi, nemaš od kada da kradeš, nemaš to da pljačkaš, ti ostane mnogo i počne da se prespetovati na ljudi. Ima li neko što može da se kaže, što može da kažete od Makedonije da je pogledano sve toga? Pa kako ne biše, ovi cigareti za da izlazete od Makedonija, Makedonci be. Pa jedan go brka, tuka za jedna noć mu napravio Srbite državljanstvo. Zato što imaše putnita. Nije važno ko je. Za jedna noć bi se napravi srpsko državljanstvo, za da ne može da bude izručen na Makedoniju. I da ne živi negdje u Srbiji, ne znam kada. Увидувајќи ја поврзаноста меѓу криминалците, државната безбедност и политичарите, Тома Фила како адвокат на познатата банкарка Борка Вучич во книгата дава податоци за начинот на мењето пари во Кипар за потребите на Србија. Таа беше една мала, една ниска оštrokонџа, жена врло незгодна, која ја слушаше и Милошевиќ и го ја велеше од секогаш дека Милошевиќ беше изванреден банкар и да најглупа работа која направи што отиде во политика. Види сега, зборавме претходно за приходи од шверц на цигари, виски и другите приходи кои една држава има. Требаше сега да се набави роба која беше под ембарго. И токови на парите одеа кон Кипар. Бидејќи јас го бранев Милошевиќ и Борка, се покажа како одеа парите таму. Значи, модус операнди, што велиме начин, ќе земеа лична карта од некој човек кој појма немаше, на таа лична карта му се отвараше офшор компанија на Кипар и одеше финансиска пратка таму. Оттаму се плаќаја пари за оружје, за медицина, на тај начин е купен еден хеликоптер од Америка, влечувам Америка, целиот хеликоптер дојде во сред Белград и го монтира. Кога Легија го ухапсија, тој хеликоптер е поклонен на војска на Југославија. И ден денес е еден најмодерен. Тоа беше перење на пари. Перење на пари. Не можеше другаче. И ние вршевме контрола. Дали од тие пари некој украдел пари, пошто Динкиć се појави, не знам, овие милиарди Милошевиќ украде. За да се украдат пари мора да постоje. Немогуче е ти. Знаеш, ти можеш од чекмеđа да извадиш 100 денари. Не можеш милиарди да извадиш. Мора да ги има негде. Сите тие трансакции ги испративме. За тие пари се купија оружје. Например, Америка пушти Апачи, они хеликоптери посебни, на аеродром во Тирана. Требаше да прелетат преку проклети и да вршат удари на војска Југославија на Косово. Истиот момент ние плативме $1,5 милиони само транспорт да дојдат игли. То се оние лансери од Раме, со кои ќе гаджаја овие хеликоптери од озгоре. Апач хеликоптер е предвиđен да се брани од оздола, а не од озгоре. А ти ако прелетиш проклетие, мора да се спушташ долу. И ние имаме распоредени стрелци. Од 20 и нешто Апачи кои дојде во Тирана, ниту еден не полете да действува кај нас, затоа што имавме тоа наоружање. Сакав да речем каде одеа пари. И наравно и за лекарства и за врло хумани работи, али углавном за оружје. Ние немавме производње. Преку Борка Вучич и преку разни носеа пари во вреки, буквално се носе. И на граница, кога ќе излезиш од авион, има една ничија земја, знаеш, пред да влезеш по граница. Тука беа трансакции. Ке дојдеше еден од таму, ке земеше пари. Ето е. Тоа што одеше готово. А другото одеа преку фирми. Тие се измислени фирми на лична карта.
Како адвокат на Слободан Милошевиќ по петооктомвриските промени, Тома Фила присуствува и на чинот на неговото апсење на Дедиње, каде ноќта го носи легија по наредба на Аркан. За тоа колку опасна била состојбата и што се случувало, тој вели. Тогаш влегов јас на. Беа луѓе 6 дена ги држеше државата наша без светло и без вода. И ги пушти тој ден, им пушти и светло и вода, бидејќи Милошевиќ пристаде да преговара. Натре имаше на 20 на луѓе. Сите беа обвинети после за ова зона, углавном се заврши ослободувајќа пресуда. Застарело се така. Оние што го чуваја, неговите што виле дека ќе погинат за него, не генерал, негов чувар, тие сите бега избегани. Овде беа некои на војвода Вучинич, некои четници, такозвани четници и овај најблиски пријатели од партијата. Јас тогаш му реков, ситуација е ваква таква, тогаш ги покаже овие гаранции Чеда Јовановиќ, лажни гаранции наравно, да не го апсат заради Хаг, и тие покушава и мене да ме манипулисат. Зоран Џинџиќ ми рече, не, па ја неću да ga dam u Hag, ja ću da mu se sudi po Srbiji. Ako mu se sudi po Srbiji, rekao, ja ti garantujem da on neće biti nikad osuđen. Posle to go reče mi, jaz go pušti u Hag, bi neki be siguran da kao Srbija nema da go osuda. I ja ti garantiram. A za Hag mu rekao na Milošević prvi odan. Jaz ne odam u Hag da te branam, tu kad si izgubljen i ti ke dobiješ doživotno robije. I tako i ke beše da ostaneš živ. To unapred napravljeno i unapred napravljen sud za neko, da go likvidira. Nego, naravno, Mladić, Karadžić i ti. S onego pomirав mnogu meseci u razgovori. Ja sam imao dozvola, koje niko advokat do svega ne imao u život, dozvola da odam kaj nego od 0,24. Znači, u sve vreme, bez ikakve intervencije na istražni sudija, bilo koji. Koga ke mi tekneše, da odam tamo. I takav vodev me razgovor i vo 2 noći, i vo podne, i na večer i tako. To mi kaže mnogo raboti koji me interesiraš. Ja nešto napišem u knjige. Ona što ne je od dušata i ona što ne je vo vrska sa krivični del, koji mu se stavlja na teret. A krivični dela koji mu se stavlja na teret, beja smešno. Da, ne znam, da pokrao pari od crnogorski budžet, pa ga prefali na srpski budžet. Crnogorski budžet nemaše prihodi nikako. Od Srbija mu davaja pari na Crnogorci. Na tome ne možeš da ukradiš svoje. I takve gluposti. Nekoj 6 bojleri mu dozvoli na nekoj poslanici od SPS da gi zadržat u stanu. Slobodan Milošević kradi bojleri. Mislim, gluposti. Mislim, ako da vide befte, kove še apsenjeto na Milošević. Da, bez prisutan. So meni, ja zgodne sam u zatvor, zajedno ti. Постоеше некој сценарио, видите, во книгата за поголема приказна Да. Кога се повлече, видите, него Вила Мир ја бранеа Кобри. Тоа е најелитна единица која постоеше и која има војска. И тогаш Легија и не знам овие им рекоја, ке нападне менije. Колку сте вие, рече Брачо Павковиć? Каже, ние сме 300. Добро, јас ке оставам за рече едно 30 Кобри, толку се довојно за вас. Ке ве смачкат. Кобри бе најака единица која може и Београд да го сраби. Меѓутоа, тој ден Павковиć ги повлече Кобри. И остави 2 бови, 2 борбена оклопна возила, кои имаја митраљези горе со реденици и во редениците беше муниција. Идејата на овде им беше да некој од овие што беа тамо и после 6 дена малце се и чудни беа, да некој истрчи надвор, да увати тој и да почне да пука по ЈСО, кои беа наместени со автомати на ништо. Идејата беше да се прогласи за покушај државног удара СПС и да се забрани Социјалистичка партија Српија. Тома Фила во интервјуто ексклузивно за македонската телевизија презентираше и дел од разговорите со Милошевиќ, што не е наведено во книгата, а е поврзано со Македонија. Сте говореле со Милошевиќ, во книгата може би не е наведено. Дајте ли нешто за Македонија? Зборав, ми има кажано, а и јас бев присутен тогаш. Се водеа врло незгодни разговори.
Во разговорите учествуваше Милошевиќ, Мицотакис, бугари тука беа исто, заинтересирани, али не беа присутни во тој моментот, и турскиот председател. Тоа е еден низок, крупан, не може да се сетам како се зваше. Али јали сте да се види. Тој умре брзо. И меѓутоа имаше идеја да се парча со Македонија. Еден дел да му се даде на бугарите, еден дел на шиптери, нивната страна ја држеше Турчинот, и на Србија да се дозволи ова Вардарска долина за да излези на Солунски, на Солун, на Грција. Меѓутоа гужвата настана околу Скопје, а што Скопје на несреќа од таа страна на Вардарија, шиптарскиот дел. И околу Скопје не се сложи. Колку тоа беше озбилно не знам, али бе присутен. Која година? Кој се сеќава? Не знам кој. Тогаш со Мицотакис подпиша и план за да се заврши војната во Босна и Херцеговина. Тоа е лако да се најде. Како што и самиот кажува, има многу други историски работи што се наведени во книгата, сведоштва на неговата богата адвокатска кариера, но и би додале сведоштва на највлијателниот македонец во Белград, а влюбеник во Охрид. Од Белград за македонската телевизија Оливер Бранковиќ.